Лекувари има скршеници, рани и шијаси разни болести. Водата наречена лоджика и Штипско новосело. Постои од римско, смалеско време па и ден денес. Во минатото се практикувала за новородинчиња перењалишта, но едновремено била и за дружба. Денеска, речи си, тоа е подзаборавено. Штипско новосело сведочи за еден неверојатен извор по кој се препознатливи и автентични. 80 годишниот Петар Малинов сведочи за лековитата вода во неговото место на живење. Влезите на станато още од римско време. После турско, па наше. И изворо се вика лези за тоа што лаче вода. И наречено е лъджите. После лъджите у реката има тунели у карпите и оттам извира топла вода. Само сега е од поплавата 13-та година натлачено е тоа и водата е изгубена. Малите деца ги бањаме од таа вода. А нашо син, Александър се вика, кога донесе од болница, бидејќи там се задржа, беше цели од рани. А реката беше дојдена и улезите не може да улеземе. Јас со брат ми отвориме во капако, има резервар, со кофа изводиме, со ортома. Избањаме го 3 дена, ни рана, ни ништо. Покрај Штипјани, граѓаните од околните места чисто го бараат местото викано лоджи, бидејќи водата по лековитост е втора во регионот и е богата со свој субстанци. И многу луѓе сега доваѓат пунат вода со туви за скршеници, за рани и такви работи. А плюс тоа и перат некои посиромашни, перат. За рани на децата, реума и шијас. Сложни болести. Да, скршеници тоа. Кога ја бев дете, целиот град тука доваѓаше да пере. Со магарине, товарене, алишта. Цел ден беше гужва, не можеш да напунеш вода за дома да донесеш. И еден период ставија на дрвена трафика и ги мереа алиштата и луѓето наплакаа таму. Ќе црпе вода од во ѓолчето, ќе се пуне у коритото, ама многу е жешка водата и ќе мора да почекат малку да истине за да може да пере. И колку си доаше дома изморена, раците и го биосани од топлата вода. Со лъжите и бањата е поврзана истата температура, истата лековитост. Кога не постоела бањата, постоел некој извор таму. И он се истекувал. И некој овчарче, Кежо се викал, го болеле нозите. И случајно легнал у тоа канал што истекува водата. Неколку пати и осетил дека е по-добро и се излекувал. И по името на Кежо, наречена Кежовица. Источна Македонија покрај своите природни богатства препознатлива и по своите лековити води, меѓу која и лъджите во новосело. Голем дел од граѓаните задоволни од лековитоста на водата, топло ја препорачуваат на сите кои што имаат потреба од неа.